Наредовната неделна миса во Римокатоличката црква при Свето Срце Исусово и денеска присуствува неколку десетици граѓани. Пораката одговорот на монсеньор Анте Циримотич на денешната миса е сите да ја продолжиме мисијата на Мајка Тереза и да бидеме хумани во срцето, да можеме да бидеме поблиску до Бога. Верниците се срекни што Мајка Тереза е прогласена за светица. Велат дека се горди што можат молитвите сега да ги испратат до нивната некогашна сограѓанка. Остануваат на ставо дека сепак хуманоста треба повторно да ја издигнеме на повисоко ниво. Но се надеваат дека со овој светол чин, човештвото ќе се просветли за ширење на добрина. Знаете дека денеска се прогласува Мајка Тереза за светица, вашето мислење за тоа? Па добро, може би, знаете што, сега ако веќе се тие чуда остварени, знаете тоа, мислам, предусловот за... Тогаш во секој случај нас тоа не радува, мислам. Посебно не радува и треба да сме горди, мислам. И мие, и градот Скопје, и Република Македонија. Барем така сметам јас. Сметате дека сега со тоа што еве акцентот се стави на Мајка Тереза на нејзините дела и ќе биде ставен на редните неколку дена, сметате дека можеби ќе се промени нешто, дека граѓаните може ќе се променат? Треба. И мислам дека ќе биде тоа. Зашто ја знам уште кога отиде она во Индија, имам гледано и како со секакви луѓе да земете во раце болни, секакви да направи толку и болници и све, да се дала за тоа, за Господ. И ние треба да мислиме на тоа, дека и ние ќе одиме таму, нема кај да одиме. А жената свака час, исто како Господ. Ја постојам, просто сум читал и за неја и сум гледал филмови, нема што да се каже. Али треба да бидеме кумани. Треба ме, зашто и ние бевме 10 деца, 8 браќа и 2 сестри. Сите отидо во странство, само уште еден ја тука се во црква, дојдам и идам, ја идам стално, сега порано нема време по спортот, а сега веќе од 2009 од пензија, секој ден сум во недела и на празници во црква. Во Скопје сето 11. овој месец ќе има денови посветени на Свети Мајка Тереза. Денеска верниците во црква испраќа молитви до Мајката на столетието.